Се враќаме повторно во студиото по рекламите, предвидени 15-тина минути за еден интересен разговор, кој што ќе го започнам со еден извештај на Обединетите нации, во кој се вели дека растот на трошоците за реклами на светско ниво во 1998 година за третина го надминал растот на светското стопанство. Проценето е дека трошоците за брендирање и рекламирање на светско ниво таа година биле во износ од 435 милијарди долари. Што правиме ние за да ја одржиме или зголемиме славата на брендот Македонија? Ке позборуваме со Синиша Пекевски, маркетинг, PR и организатор на манифестацијата Глобална недела на предприемништво. И комуниколог. И комуниколог. Има многу толку во твоето циви. Добар ден, Синиша, и добре ни дојде во студиото на Портук. Добар ден и фала на поканата што ме поканите да гостувам во ваша емисија. Фамозни бројки се ова кои што успеав ете да ги најдам за рекламирање и за промоција ете на државите низ светот, предпоставам, или парите кои што се трошат за реклами? Да, ова се некои science fiction бројки за Македонија. Многу, ајде кажем, недостижни. Воопшто Македонија, ретко кога компаниите дури реално троши пари, т.е. инвестира пари во одржување, ако не во растење на својот бренд, ако ги има така. Да. До толку ли, да кажеме, стручно рекламата го продава производот? Она што секој пат маркетинг директорите не потичува? Па да, тоа е почетен стадион, фала Богу, дека ти мора некако да го испромовираш тој производ за да го купиш или да го користиш, но понатаму тој првиот чека, вториот чека, дека тој производ мора да ги има некои особени карактеристики што ги нудиш, што ги кажуваш во рекламата. Ако ги нема, тоа е најбрзиот начин да го пропаднеш, да го пропастиш својот производ и никогаш веќе да не го користат или да не го купат. Дали на прво место се секој пат парите за да се добие добра реклама, добрата реклама да го продаде производот? Па не се секогаш на прво место, на супер прво место се. Значи, без пари нема добра реклама, да не се лажеме дека може да добиеме нешто без пари. Сега, не се секогаш пресудниот фактор дека потребни се енормно количество на пари за да направиш добра реклама. Можеш и со релативно мали средства да направиш добра реклама. Ајде сега да позборуваме за она што ни е главна или еве како тема денеска на разговор. Што правиме ние за да ја одржиме или зголемиме славата на брендот Македонија? Или, не знам, еве ако сакаш хронолошко да започнеме, до кај сме, што правиме и до каде ќе стигнеме? А, до кај сме? До нигде. Реално, јас имав еден текст пред известно време во еден дневен, во еден магазин. Ние се уште као држава не знаеме каде сме, како сакаме да се спромовираме. Ние збориме бренд Македонија, ама не постои бренд Македонија. Постои држава Македонија која е таква каква што е. И сега се уште се немаме согласено во кој начин сакаме ние да испромовираме Македонија. Значи, како сакаме да биде? Земја на виното, земја на туризмот, античка Македонија, земја на информатичари. Се тоа реклами кои се повеќе мислам дека го збонуваат реално гледачот на телевизија. Мислиш ли дека не е доволно што ете имаме мистично име, дека е тоа доволен бренд Македонија како Македонија? Пак морам да нагласам, Македонија не е бренд. Значи, ние за да стигнеме до бренд, реално мора многу-многу да работиме, многу-многу време да помине. Самото име Македонија. Дали е тоа мистично или не? Некому може ќе звучи интересно, ама тоа е само име, ништо повеќе. Значи, не е само ти да го кажеш Македонија како добра, убава, супер земја, со вакви или онакви работи, едноставно, кога ќе го натераш реално да дојде тука, што ќе му понудиш? Што е од она што си му презентирал на телевизија, дека он реално ќе го искуси на теренот? Тогаш кога се вратиме на почеток, дека може би рекламата и не е најдобро па ќе го продаде, значи, производот, или може би само ќе бидеме излажирани? Па не е рекламата, мора да го прати квалитетот. Значи, оно што го нудиш, значи, оно што го промовираш, мора да го следи. Значи, кога кажеш дека ние сме античка земја со еден куп убавини, тоа реално мора и да го отсликуваме на терен, кој ќе дојде да ги види тие убавини. Кога кажеш дека имаме прекрасни плажи или прекрасни, не знам, локалитети, тие мора да бидат средени, кој ќе отиде, колку тие наши локалитети реално се средени. Така, ова е дело тоа како до македонски бренд? Нормално. Да? Да, да. Постојат ли, кажем, јаде сега брендови во Македонија? Па постојат, но многу... Како се граделе си до сега тие, како се градат, како се постигнува да биде нешто бренд, да биде нешто препознатливо? Сега може би сепак и речеме парите има кој трпната работа, но... Ајде, еве, па, ти како... Македонија постојат брендови, далеко тоа дека не постојат, но тие се многу малци.
Македонски што ги има. Ние сме произлезени еден друг систем каде што не бил ограничен изборот на одредени производи и услуги што сме ја користиле и сме морале само тие да ги користиме. И кај нас си останало некако по дефолт тие работи да ги конзумираме, тие производи или услуги. Многу малце се инвестира, намерно зборувам, се инвестира во брендовите, во реално, во македонските брендови, заради тоа што сметам дека тие менеджерите на компаниите што ги водат тие компании, реално се не толку едуцирани, не толку засегнати да го изградат реално брендот. Се гледаат некако поевтино да пројдат. Не може да се исплати креативноста која што нудат, не постои доволно голема креативност. Па видете само гледате, значи со било кого да разговараш, ти гледаат што поевтино да пројдат. Не може, значи кажав и на почетокот, сакаме нешто реално да направиме, мораме да инвестираме средства. Не можеш ти ај тука малце намали да очекуваме дека тоа ќе биде совршено направено. Секогаш кога се кратат средствата, нормално се крати на креативност, се крати на буквално на визуелниот изглед на производот, на рекламата, на квалитетот и слично. Познавајќи еве оваа проблематика, учествувајќи на манифестации на најразлични трибини кај што се разговара на оваа тема, што треба за нештото да стане препознатливо или да стане бренд? Па, како прво, постојано мора да се инвестира во тоа нешто. И никогаш да не се запре. Ја кажеме дека ова е нивото кое го сакаме и веќе мора да престанеме. Втората работа е што мораме во континуитет да го држиме квалитетот. Не можеме денес да не биде еден квалитет, утре да не биде друг. Понатаму постојано треба да се инвестира во реклама и во промоција. И нормално на крај, се тоа што го нудиме, треба да допре некако до крајниот потрошувач, но на кој му е наменет производот или услугата. Дали е доволно на што Македонија го направи за промоција на самата земја надвор од границите преку имитување на рекламите кои што ги гледавме по сателитските канали? Па не, мислам дека тоа е куќата се гради од темелот, не се гради од кровот. Мислам дека рекламата е некако кровот. Значи моето мислење дека тоа беше последното нешто што треба да направиме. Далеко тоа дека не треба се прави, треба се прави, но сметам дека е тоа последното нешто. Значи први ние си ги решиме сите работи во нашиот двор, да средиме еден куп работи, за да можеме ние понатаму да... Кои се тие работи, например, еве? Ако го земеме туризмот, добро? Значи Македонија ја промовираме како туристичка дестинација, мораме да ги средиме сите работи во Македонија. Значи од прекрасна услуга до... Инфраструктура, предпоставувам. Инфраструктура, видете. Значи ние сите се фалиме со Охрид, поминете Охрид во екот на сезоната. Не виден хаос, не се знае кој пие, кој плаќа во најмала рака. А втора работа е што немате инфо пултови каде што можат реално странците да и воопшто туристите да се информираат за било какви работи. И трето што мислам дека и на прво место видите го односот на домакините условно на нашите граѓани кон тие туристи. Значи ние прим треба самиот менталитет да си го промениме. Значи да почнеме бизнис да размислуваме. Да почнеме да го нудиме тоа. Че од година во година ни се намалуваат туристите, а ние само се жалиме и ништо не правиме во таа насока да го подобриме се за тоа. Општо земено сега ќе го лоцираме проблемот во, не знам, во институциите кои што не работат на едукација на туристичките работници или не знам. Ние пак ќе кажам како население, како граѓани на оваа држава секогаш гледаме да се жалиме и секогаш треба некој друг да ни го реши проблемот. Значи секогаш грешката ја гледаме во државата. Не, државата ја прават граѓаните на оваа држава. Сакаме ние да направиме нешто, треба реално да тргнеме од себе. Тоа што тој турист кој ќе долета, кој ќе слета на Охридскиот аеродром, од првиот човек што ќе го сретне од цариникот, полицајецот, треба да се осеќа пријатно, сигурно, пожелно, што е дојден во Охрид или во Македонија. А замислете кој ќе слетат, на што начекуваат, на какви луѓе. И понатаму се жалиме. Сето сметам дека тоа е до менталитет. Дека не почнеме ние реално се менуваме внатрешно, ние самите, да гледаме први ние да се промениме, а па после да бараме другите да се променат, се дека ништо нема да се смени. Кој е водач во регионот како држава бренд? Па по мене реално е Хрватска. Там по Балканов да речеме. Реално Хрватска. Видете колку инвестираат они во туризмот. Секоја година, значи пред две години, реалниот приход само од туризми беше 7 милиарди евра. Нашиот буџет на Македонија, најголемиот за една година, 2,5 милиарди.
а нивниот само приход од туризам е 7 милиарди. Значи, вие така кажа диспропорција. Нивниот пристап или принцип на работа или тој менталитет кој што ги имаат тие работници, туристички или зборувам сите оние кои што допринесуваат нештото да биде бренд е поинаков од кај нас овде. Се е во насока. Е поинаков. Се се работи во насока да дојдат повеќе туристи. Тие туристи повеќе достаат што е можно повеќе пари и да бидат задоволни. Значи, они го имаат морето, кое е прекрасно, но и ги искористуваат сите можности кои го нуди тоа море. Значи, знаат кому се обраќаат. Ги барат младите луѓе кои се желни за забава и на кои на тие острови на Хвар, на Брач, не знам, на Мали Лошин идат и се забавуваат и се поминуваат супер и ги барат оние туристи кои се фамилиарни, кои имаат малце средна класа и нагоре, кои реално доаѓаат не со патлиџан туризам што ги викаме, туку доаѓаат реално да ручат во ресторани, трошат, да ги останат големи сеца, да. Така, интересно. Од 15 чинам до 21 ноември ти си дел од организацијата или организатор на манифестацијата Глобална недела на предприемништво. Тоа чинам дека традиционална. Да. Ова е по трет пат ќе се одржи, ајде да го кажеме, манифестација Глобална недела на предприемништво. Јас сум дел од организацијата кој го организира овој настан. И се со цел да се развие оној дел во Македонија кој е на, можеме да кажеме, на најниско можно ниво. Предприемништвото се со цел да ги натераме младите луѓе да започнат со свој бизнис, но со свој бизнис на легален и на правилен начин. Да ги занемарат оние условно стереотипи и оние работи што владеат во моментот во Македонија, значи како изгледа македонскиот бизнисмен, како работи тој македонски бизнисмен, тука едно реално да почнат да размислуваат само бизнис. Кои се искуствата до досега со оглед на тоа дека оваа година ќе биде трета поред? Па искуствата се позитивни. Морам да помага на младите. Па им се помага, ние, значи не само ова преку оваа манифестација глобално на предприемништво, туку и преку различни обуки го доближуваме предприемништвото до младите, ги мотивираме, даваме знаење од различни видови, се со цел да ги мотивираме да започнат со свој бизнис. Искуствата се позитивни, но морам да кажам дека се уште кубуриме со оние проблеми кои реално ги имаат скоро сите организатори на манифестациите, парите. Многу ми е жал што огромен број на институции, значи не зборам за задржани институции, тука значи зборам за институции кои не го препознаваат бенефитот од развојот на предприемништвото. Значи, треба да се свати дека доколку повеќе се развива предприемништвото, доколку повеќе бизнис има, тоа значи дека има повеќе пари во оптек, тоа значи дека луѓето повеќе ќе трошат. Тоа значи дека повеќе купуваат, значи економијата ќе се движи. Но може би ќе се рекламираат повеќе, па оттука ќе се добива. Значи тоа е еден затворен круг, каде што е устари врзан круг, каде што едно од друго зависи. А кај нас сите се научени да не инвестираат ништо, ако може само нешто да взимаат. Ти благодарам за овие информации кои што ги сподели овдека со нас. Се надевам дека некаде може би по 2014-та, еве, во најмала рака да очекуваме дека Скопје ќе стане препознатлив бренд, или не? Па, јас се надевам, сите овие работи што ги правиме се со цел да се испромовира својата држава, може би начинот на кој го правиме тоа не е најдобриот, но по-добре да правиш нешто, отколку ништо, да не правиш и да чекаш некој да те зарши твојата работа. Благодарност уште една, Синиша, за она што одбе денеска да си со нас овдека. А дека луѓето прават нешто и тоа интересни нешта е следниот прилог поврзан или посветен на рубриката «Моето хоби». Господинот